Најмногу за една до две години стопанството и граѓаните во земјава може да очекуваат поевтина електрична енергија. Најави денеска вице-премиерот Кучо Ангјушев од Охрид, каде што се одржува форумот на преносните систем оператори од целиот регион, под мутото границите да станат мостови, чии домати не МЕПСО. Но за тоа да се случи, државите мора да инвестираат во енергетските капацитети, но и да соработуваат многу повеќе меѓу себе. Сега постојат неколку мали берзи на електрична енергија во регионот, кои не се функционални, а јас сум убеден дека со формирањето на една голема регионална берза ќе може многу да се подобри и снабдувањето со електрична енергија, но и да се намалат цените на струјата, рече Ангјушев. Првите луѓе и менаџерите на регионалните оператори денеска се обврзаа дека ќе направат се за да формираат единствен регионален пазар на електрична енергија со цел потоа тој да се вклучи во паневропскиот пазар. Формирањето на пазарот единствена електрична енергија во крајна линија има цел на поевтина дефинитивно цена за крајните потрошувачи на граѓаните на Република Македонија. Всушност интенцијата на владата е токму во таа насока. А исто така ние дефинитивно како земја која што се стреми кон Европска унија мора да ги придржува и препораките на Европската унија. Нашите стратешки определби и приоритети се регионалното ширење, регионалното спојување, обединување на пазарот на електрична енергија. Србија во последните 5 години направи многу на тој план. Пред 2 години формиравме берза на електрична енергија. Сега одиме понатаму. Имаме исклучително добра соработка со Македонија, а денеска ќе разговараме за уште по-конкретно реализирање на цените. Премиерот Зоран Заев рече дека единствениот пазар на струја е најдобар начин за зголемување на конкурентноста и транспарентноста меѓу сите учесници на пазарот, независно дали се производители, снабдувачи или трговци. Тоа ќе ги натера на нови вложувања и технолошки иновации, што пак ќе значи конкурентни цени на струјата за потрошувачите.